Морската понуда во Преспа увале тоа е збогатена. Сливница на Преспанското езеро со плажата Конек доби исклучително гостителско туристички центар, со што полека се враќа сјајот во Преспа. Кафулиња, долги плажи, ресторани, лежалки, маникири и масажи се само дел од сето тоа што може да ви го понуди ова место. Конек е прекрасна плажа во европски стил, која ова лето ќе биде епицентарот на најдобрите забави во околината. Освен дневните забави кои се организираат, може да уживате и навечер во добра диско забава и музика во живо. Вечерва група Evergreen ќе се погрижат за забавата на присутните. На 23 јули ќе биде поранешниот учесник на Звезда Гранта Ален Хасанович. Остави ме, остави, остави ме туго ти, иди негде друго ме, па му руши снове све. Не волим те више ја, зато што си проклета. Ја, 24. јули недела е резервирана за Драган Мијалковски. Викни ме, знаеш дека срци мој, срти го, срти го, моја број. 2-2-3-3-0-5, дочекам Драга, јави се. На 2-2-3-3-0-5, побара. Конект Бич Бар има обезбедено бесплатен VIP паркинг за 70 мотовозила, а оваа плажа дефинитивно ќе биде најпосетуваното место на Преспанското езеро, кој со своите содржини ќе го збогати ноќниот живот таму и ќе ги задоволи сите присутни.